Просечната старост на работниците во Македонија е над 50 години и кога ќе одат во пензија, нема кој да ги замени. Во некои дејности во државата работната сила е стара над 50 години. Кога овие вработени ќе одат во пензија, ќе нема кој да ги замени и тоа може да доведе до дополнителен недостиг на работна сила. Стои во анализата на вечер. Затоа работодавачите и синдикатот апелираат државата да носи долгорочни решенија. Дуално образование, преквалификации и доквалификации на лицата кои се пријавуваат како невработени, како и префрлање на делот вработените од јавен во приватен сектор. Предлагаат работодавачите и синдикатот. Според вице-премиерот Фатмир Битичи, овој проблем требало да се решава уште од далечната 1991 година. И ова е последица на однесувањето на некои функционери кои што почнале да работат од 91-ва и наом. И веројатно таму лежи одговорот на тоа што денеска го зборуваме.